За 9 месеци колку што сум на функцијата директор на јавното предпријатие, успеавме да ја намалиме загубата со која што се работеше, појаснува првиот човек на Кумановско пазариште, но тој укажува дека дополнителни проблеми врз финансиската состојба предизвикаа законот за минимална плата и неделен работен ден. Последниот удар е од енергетската криза. Се соочуваме со невидена енергетска криза. Што значи тоа? Ако ги споредиме фактурите за електрична енергија од 2021 со 2022 за истиот месец, например, зборуваме за јули месец. Јавното предпријатие во јули месец 2021 се имало потрошено електрична енергија во износ од 86.000 денари. Оваа година ни стигнаа фактура од 430.000 денара. Тоа значи 5 пати, 6 пати покачување, што на нас како предпријатие веќе не е голем проблем, голем предизвик, немаме веќе кај да примеме од кои капацитети финансиски средства. Ние ги имаме користено максимално сите капацитети кои се на располагање на ова предпријатие. Од пазаришта нагласуваа дека сами не можат да ги надмират трошоците за електрична енергија. За проблемот веќе ги запознале надлежните институции. Се надеваа дека владата ќе обезбеди субвенции. Ние многу пати сме се обратили до владата, до општина, до совет на општина. Треба да најдеме решение, значи како можеме да излеземе од оваа финансиска криза. Инаку владата во однос на мерките кои ги има превземено, ние тие мерки од напред сами сме ги имала превземено, затоа што не сме имале друго решение и друга можност, но сепак и тоа не е некоја трајно решение. Мерките, мислам дека владата треба добро да размислува, ако сака да функционираат јавни предпријатија, да земат плати за вработените, за ништо друго не разговараме, за никакво тековни трошкови, само во однос на плати мора да ги субвенционира. Јавното предпријатие Пазаришта заедно со надлежните институции од Куманово неодамна го реши проблемот со дивите пазарџии кои ги блокираа јавните површини на зелениот пазар. Своите производи сега ги продаваат на тезгите во зелениот пазар. Плаќаат дневна карта од 120 денари за тезга. До сега овие лица не користеа тезги на пазарот, затоа што требаше да плаќаат месечна закупнина, а продаваат претежно своји производи во мали количини. Главното барање кон нашите постоечки корисници на тезги што ни се внатре било дека се соочува со нелојална конкуренција. Тоа значи дека надвор во улиците биле блокирани тротоарите и имало диви продавачи. Од првиот ден кога сум стапил на ова функција, интензивно сум се занимавал со ова прашање, сум бил одлучен за да го решам ова прашање. Не било многу едноставно и лесно, затоа што ова не е некој нов моментум, туку овој проблем е веќе 20 години тука. Многу институции претhodно превземале акции, но за жал тие акции не биле успешни. Со преземената акција регистрирани се уште 35 нови тезги, но директорот ги повикува сите заинтересирани земјоделци и невработени лица да се обидат да започнат свој бизнис. Јавното предпријатие Пазаришта располага со слободни тезги. Ја користам приликата преку вашите медиуми да ги повикувам сите граѓани кои се невработени да пробат да се направат бизнис, да доаѓат кај нас. Имаме добри можности, слободни тезги, нудиме добри услови за сите тие што сакаат да се го пробат. Ги повикуваме да бидат присутни кај нас. Цените на тезгите на пазарот се по 3 тарифи: 2350 денари, 2850 денари и 3550 денари, зависно од нивото на кое што се наоѓаат.